Долгогодишната интенција на локалната власт од Прилеп условите за живот на жителите од населените места во општинава да се приближат што е можно повеќе до оние кои се карактеристични за урбаните средини продолжува да се реализира. Со оглед на фактот што во најголемиот број населени места патната инфраструктура беше во очајна состојба, последниве години инвестицискиот акцент се става токму тука. Во моментов се работи на подобрување на патната, но и на другата инфраструктура во населеното место Големо Коњари. Во Големо Коњари исто така започнува асфалтирање на патишта и патна инфраструктура во населеното место. Средствата се обезбедени од Агенцијата за рурален развој во висина од 5 милиони денари. Ќе продолжиме со изградба на голем број проекти и инфраструктура во ова населено место, како што и големиот плоштад и парк во центарот на ова населено место. Според најавите од локалната самоуправа, ваквиот тренд на подобрување на условите за живот во селата ќе продолжи и во наредниот период, за што континуирано се издвојуваат средства како од општинскиот буџет, така и од републичкиот.